Доследно изучување на македонскиот јазик, попис на целото население и обединување на сите патриоти, не само од Македонија, туку и од дијаспората, се дел од барањата кои денес ги упатија основачите на ВМРО-ДПМНЕ. Во манифестот што го објавија, има 15 точки кои се сведуваат на барањето да се заштити унитарноста на Македонија, истакна Дијана Транталовска, еден од основачите на ВМРО-ДПМНЕ. Остро го осудуваме велепредавството на Заев и врхушката на СДСМ и бараме подитно од јавното обвинителство да ги процесуира доказите за велепредавство кон Република Македонија. Со огорченост ги отфрламе ултимативните барања за бинационално редефинирање на државата во пресрет на формирање на влада. Бараме попис на населението во согласност со европските стандарди и воведување на електронски попис во државата. Ги отфрламе заканите за формирање паралелни институции на власта во Република Македонија. Сметаме дека малцинските етнички заедници ги имаат највисоките стандарди на малцински права и слободи во Европа и светот. Укажуваме дека нашите црвени линии се дефинирани. Бараме крај на отстапките. На крај сме со трпението. Немаме што повеќе да изгубиме, бидејќи немаме резервна татковина. Основачите на ВМРО-ДПМНЕ укажаа дека нивните црвени линии се дефинирани, побараа крај на отстапките, бидејќи се на крај со трпението и се подготвени со живот да се борат за татковината.